наоѓа. Па не останал сајазлив. Пред една година, како премиер, Никола Груевски ја посети Шипковица, која беше зафатена од голема поплава. Денеска, во својство на председател на владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ, Груевски повторно беше во посета на ова место. Минатата година, на 3 август, на жителите им вети дека владата ќе ги надомести штетите од поплавата. Сепак, една година подоцна, жителите на Шипковица се уште ги чекаат парите, односно тврдат дека не го добиле ветеното обештетување за уништените објекти. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ одговорноста е префрли кај општинската власт на Титово. Владата исплати 25 милиони, околу 25 милиони денари во декември на бирота за судски вештачења. Потоа се утврдило дека треба уште 8,5 милиони денари, затоа што имало некоја грешка во од страна на бирото за судски вештачења, и во јули овој месец префрлени се и тие на општина Титово, така што тие се веројатно во тек на исплата или треба да се исплатат многу брзо. Така што тој аспект, колку што сум информиран, остана на надлежните. Владата има завршено врската, сега треба да се заврши преку останатиот дел преку општина. Од општина Титово пак за ТВ-21 вела дека надлежна за обештетување од поплави е владата. Сите надлежности за обештетување од поплави ги има владата на Македонија. Комисијата за проценка на штетата е орган на владата на Македонија. На истата тема реагираше и опозицијската СДСМ. Надоместокот за штетите од поплавите, власта на Никола Груевски има обврска да го исплати на жителите на Тетово и Шипковица, исто како што имаат обврска да ги обештетат граѓаните оштетени по сите други основи. Тоа е должност на власта и за непочитување на законите треба да се одговара. Жителите на Шипковица велат дека стравуваат дека ако не се регулира коритото на потокот, би можело да има нови поплави при евентуално ново невреме.